Преработката на арско ѓубрево биогасна станица се базира врз анаеробна дигестија или разградување на органската материја од страна на микроорганизми во отсуство на кислород. Примарен производ во овој процес е метанот, кој може да се користи како енергетски извор, а секундарен производ е течниот дигестат, кој е богат со хранливи материи и може да користи како ѓубриво во земјоделското производство и да ја замени примената на минерални ѓубрива кај одредени култури. За изградба на мала биогасна станица потребни би се резервоар, дигестер, пластични цевки, резервоар за биогас, вентили за затварање, аголни приклучоци, редуцири, конектори и регулатор. На дигестерот треба да се издупчат три отвори и да се постават гумички на нив. Понатаму треба да се спремат цевките за трите отвори. Првиот отвор е за влез на органска материја. По широката цевка треба да се засече на долниот крај под агол од 45 степени и да се вметне во резервоарот, поставувајќи ја со засекот до крајот. На горниот крај од цевката треба да се овозможи затварање кога не се внесува органски материјал. Вториот отвор е за излез на високотечен дигестат и се користи за празнење на ферментираниот дигестат при постојана дополна на биогасната станица. Цевката за овој отвор треба да се издупчи во висина на средина од резервоарот и да се постави до неговиот крај. На горниот крај на цевката треба да се постави тип приклучок, помала цевка, аголен приклучок и уште една цевка која води до помошен резервоар за цедење на високот дигестат. Третиот отвор е за излез на биогас. На цевката за овој отвор треба да се отворат две дупки во висина под горното ниво на дигестерот. Цевката се поставува до дното на резервоарот, а на горниот крај треба да се постават редуцир, вентил, аголен приклучок и конектор за биогас. На излезот за биогас треба да се приклучи резервоар за складирање на биогасот, како ПВЦ балони или внатрешна гума од трактор. Едентонските канистри имаат фабрички вентил за испуштање што може да се користи за целосно празнење на дигестерот кога е потребно. Дигестерот треба да се обои со црна боја за постигнување на повисока температура и заштита на микроорганизмите од светлина. За преработка на арско ѓубрево биогасна станица треба да се припреми материјалот за полнење на станицата. Еден дел арско ѓубре се раствара во три дела вода. Дополнително може да се додаде стартер култура, а доколку користите и друга органска материја, треба да внимавате да биде и ситнет. Дигестерот треба да се наполни половина од неговиот капацитет. Разложувањето на органската материја во биогасна станица трае околу 25 до 30 дена на температура околу 35 степени. Колку е пониска температурата, толку се продолжува времетраењето на процесот. Во наши услови, тоа подразбира дека на отворено единствено може да се постигнат услови за анаеробна дигестија во периодот од мај до септември. А за да се продолжи времето на работа на биогасната станица, треба да се обезбеди изолација на дигестерот и поставување во заштитен објект. Течниот дигестат од птичиот ѓубре содржи над 50% органска материја, има скоро неутрална pH, а во однос на содржината на азот, фосфор и калиум, може да се користи кај сиромашни и средно обезбедени почви со овие елементи. Пред примена на течен дигестат од птичиот ѓубре, треба да се направат почвени анализи и да се пресмета точна количина која треба да се употреби. Препорачан период за примена е за време на вегетација, заедно со заливање на културите, а најдоцна еден месец пред берба, односно консумација на производите. Во нашите истражувања, течен дигестат од птичјо ѓубре употребивме во посев со сончоглед, во фаза 3-4 листа при првото окопување и во фаза висина 40 до 50 см на растенијето при второ окопување, а истовремено со првото заливање. Споредено со потребата на минерално ѓубриво кај сончогледот, течниот дигестат даде за 70% подобар принос.